Почитувани гледачи, добро вечер. Добро дојдовте во новото издание на Проверитас. Се надевам дека вечерва ќе го задржиме вашето внимание, бидејќи наш вечерашен гостин е најактивниот пратеник во Собранието на Република Македонија, одличен познавач на економијата, председател на Комисијата за економски прашања и горд Ѓорче Петровец. Добро вечер за Бојан Становски. Добро дојде во студиото на Проверитас. Благодарам за поканата, честа е моја. Ти благодарам што ти издвои време да говориме вечер овде во Проверитас за многу интересни теми. Тргајќи од фактот твоето познавање, твоето ангажирање за сето на што ќе говориме вечерва и да се надам дека на нашите гледачи ќе им овозможиме појасна слика за сето на што се случува овде во Македонија, а и во светот. Ајде да одиме за почеток, Бојан, ако може, на темата поврзана со енергетската инфлација. Дали овој нов конфликт во Иран, кој што во моментов најактуелен, ќе донесе до повторно поскапување на нафтата? Пред некој ден имавме една ситуација каде што отидува таму на 100 и нешто долари по барел, па се спуштија, па отиде цената на дизелот. Кои се вашите очекувања? Што мислите, дали овој конфликт, ако продолжи понатаму со ваков интензитет, повторно ќе донесе одредени промени во цените на дериватите? Благодарам за прашањето. Мислам дека е прилично важно оваа тема да отвориме на еден ваков формат, бидејќи тука можеме за некои политики да направиме компарација, со оглед дека вие сте прилично искусни во политиката. Многу често кога ќе ги соочуваме аргументите, некој од опозицијскиот кампус знае да каже сега тоа е новата омилена кованица, беше што беше. Сега вие сте на власт, но не можете да носите добри одлуки ако не направите некоја реминисценција со минатото. Така да ете вашето искуство ќе го искористам за овие економски тези и да направам одредена паралела. Од аспект на вашето прашање, како увозно зависна земја која што увезува и горива, но и енергенси, не може ова да не одмине, но тука треба да се потпреме на нешто што е многу важно, кое што СДСМ сега во моментов го злоупотребува. Пред неколку недели регулаторната комисија донесе измена на правилникот, каде што наместо заседавајќи секој ден, заседава еднаш во неделата, тоа е понеделник. Предходниот понеделник кој што измина, се донесе одлуката да бидат поскапи горивата за 5 или за 14,5 динари. Сега, заради цената на нафтата на светските берзи, која што е, можам да кажам, па и стабилизирана, очекувам наредниот понеделник таа цена да биде намалена. Од она кое што е важно и граѓаните што треба да го знаат дека доколку правилникот важеше на дневно одлучување на регулаторната комисија, ние предходните недели имавме секој ден поскапување на горивата и така да тоа поскапување кое што се искачи на светските берзи заради ситуацијата во Иран, кој не афектуираше во понеделникот, за да во текот на вчерашниот ден премиерот Христијан Мицкоски имаше еден состанок со трговците, со ланците на маркети, со добавувачите, да им ја објасни оваа ситуација и да им се каже на луѓето дека треба да бидат солидарни за оние за кои што постојат, тоа се купувачите, дека оваа ситуација ќе биде времена, дека ескалацијата е само периодична, дека тоа ќе се намали за да не настане до поскапување на цените, како тоа што го прави секоја одговорна влада. Така да одговорот на вашето прашање, јас лично очекувам овој конфликт веќе да се превршува кон крајот, нашиот стратешки партнер уште еднаш да заокружи една цел која што исто така ја имало зацртано и полека оваа криза да почне да не одминува и да се стабилизираат цените. Така. Која е поврзаноста на цената на нафтата со инфлацијата во Европа и Македонија? Да објасниме на нашите гледачи. Па во текот на вчерашниот ден имавме еден состанок во Собранието со директорот на Европската енергетска заедница и во Македонија таа базична инфлација или инфлацијата, контрибуторите, односно столбовите се неколку. Еве јас ќе се позиционирам на две клучни цели кои што ни се важни во моментот. Првата е секако цената на горивата, бидејќи Македонија не произведува, туку увезува. А втората е цената на енергенсите, односно вие доколку имате одреден производ кој што треба да го продадете, влезните инпути во тој производ за да биде производен, најголем дел се горивото и електричната енергија. А тука е еден друг фактор, тоа е увозната инфлација, бидејќи Република Македонија е земја која што и доста увезува од потребите, од секојдневните потреби на граѓаните, така да тоа е прилично сериозен ризик за нашата држава. Но како што кажав, секогаш кога такви работи ќе се случат на глобалната сцена, вие како влада не можете да ги спречите, особено ако сте држава со конфигурација како нашата, но можете да бидете креативни во решенијата кои што треба да ги превземете за да граѓаните не ги почувствуваат. Премиерот веднаш кога тоа го абсолвиравме како влада дека може да се случи, кажа, и тоа е прилично храбра изјава за еден премиер,
дека би оделе со намалување на цената на сумата, тоест не е тоа цена на акцизата и на данокот на додадена вредност, на начин на кој што дури во еден ваков буџет во ситуација кога вие како држава морате да вратите за годината 2,6 милијарди евра кои што некој друг ги зел, а не направил ништо за тоа да врати некаков инпут во економијата, ќе се откажете од приходите за да можат граѓаните полесно да го истрпат тој ценовен шок. Така да нашата држава не може да биде никако одминато од ова, но еве тука сакам да зборувам и да го искористам вашето политичко искуство. Треба повеќе да зборуваме за тоа дека во моментов Македонија во регионот има најниска цена на горивата. Точно. И премиерот ги кажа со евра тоа како е, што значи дека дури и другите земји кои што исто така се увозно зависни не се справуваат на начин на кој што ние се справуваме. Тоа ние го кажувавме во опозиција. Имате неколку начини за да се справите со ваков шок. Прво, да имате спремни државни резерви, за кои што во историјата на Република Македонија не постоело вакво ниво на подготвеност во институцијата која што е надлежна за тоа, бидејќи вие ако снимате нафта морате да ги пласирате резервите кои што ги има државата за да општеството функционира. Втора работа, да ги седнете оние кои што се одговорни за тоа се нафтените компании, да ги прашате како стојат тие во овој однос. Имавме таков состанок во владата и понатаму да се откажете од приходите, кое што тоа значи дека секако ќе има импликација во буџетот, но ако имате вешт менаџер на јавните финансии, ако тие средства завршуваат таму каде што треба и вие во услови на една ваква кревка геополитичка ситуација продолжувате да градите 4 автопати одеднаш, продолжувате да имате 1200 активни точки во државата каде што се изведуваат инфраструктурни проекти, не ги намалувате платите и пензиите, укажува дека вие имате влада која што знае како да ги менаџира овие ризици. Да, во минатот имавме прилика да видиме колку лошо тоа се случуваше во изминативе 7-8 години околу менаџирањето во кризни периоди кога бевме. И јас се согласувам со тебе, Бојан, дека навистина храбра изјавата и на председателот на владата, но барем она досега што го работел како тима и вие, нели, поддршката од парламентот, секогаш се покажале како добри одлуки, поготово кога се работи во дел на или на економија. Што не е прв пат тебе да се сетиме. Исто така ние од 2006 до 2008 година, па и периодот до големата светска и европска нели економска и должничка криза, и тогаш ВМРО-ДПМН ја изменаџира кризата за пример во околината. Потоа имавме уште една криза која што беше СДСМ на власт, нели тоа беше они сакаат да го представат ковид кризата и заради конфликтот во Украина, но ако ги видите вие од потоа како што дојдоа моментите за справување со кризата, ние до ден денес не успеавме да излеземе од тоа, сите земји во регионот излегоа. Сега тука има два степена вие да го гледате, како се извлекла државата од кризата и како се извлекле поединците кои што ја управувале владата. Тие се извлекоа одлично. Ги зголемија своите портфолија, отворија компании за трговија со електрична енергија, без малку не постои некој во врвот на СДСМ кој што нема таква компанија. Дали е претходниот премиер Заев, дали е сегашниот претседател Венко Филипче, дали е претходниот претседател, апсолутно, тие така го искористи, но државата се уште не може да се опорави. Еве сега на нас ни доаѓа начинот или еве можноста да се справиме со една ваква криза за која што се надевам дека нема да се ескалира. Нашиот начин е овој. Да го затегнеме ременот, да се троши таму каде што треба да се троши, но и да бидеме креативни во носењето на решенијата за да можеме да се справиме во овој момент со кризата. Имате поддршка вака според сознанията кои што ги имате од луѓето на овие политики кои што се водат во моментот како влада? Сте човек од народот, еден од ретките пратеници кои што често знае да бидеме ги луѓето да комуницираат. Така. Што зборат луѓето? Имаат ли доверба? Во овој момент граѓаните разбираат од каде доаѓа овој проблем и овој бран. Тоа што не успеавме некако, тоа беше склоп на околности, убаво да го искомуницираме. За прв пат по долго време инфлацијата ја спуштивме на 2,9%. Но ете во истиот ден нели и цената на нафтата експлодираше. Граѓаните, јас никогаш нема да кажам додека не бидам лично задоволен барем до некој европски економски стандард во државата дека граѓаните се задоволни, секогаш може повеќе, но она кој што би го издвоил, секогаш тоа сум го зборувал кога практицирате политика или економија, граѓаните треба да видат дека вие се трудите. И сега ние тоа го комуницираме со бројки, се да само сакаат на ниски страсти тоа да го на некаков начин вулгаризираат, но она кое што е важно е дека над 338.000 пензионери добија повисоки пензии за 7.000 денари. Така.
Не постои вработен во државната управа со кој што владата не склучи договор за до крајот на мандатот за покачување на платите. Минималната плата се покачува на начин на кој што е договорена во претходната влада и таму го имаме чистиот став. Седнете, договорете се, ние тоа ќе го поддржиме. Никогаш државата не гарантирала по толку ефтини кредитни линии да бидат пласирани во стопанството и никогаш не го подобрувала или помагала стопанството на начин на кој што е сега. Градежништвото има навистина неверојатни бројки за раст, бидејќи во овој момент во оваа држава ние дојдовме до ниво да градежниот сектор не може да испорача, бидејќи државата отвара работи. Имаме проблем со странските инвестиции заради глобалната криза, но во овој момент ние сме држава која што има затворено 17 договори со странски инвестиции кои што треба да генерираат 5000 нови работни места и тука ние нема да запреме. Таква е нашата економска филозофија. Граѓаните ке им треба простор и време ова да го почувствуваат, бидејќи претходните 7 години, ако например некогаш доминира и тоа СДСМ се смеваше економските услови во Македонија дека сме број 1 на Балканот по привлекување странски директни инвестиции, дека се рангиравме доста високо во doing business и во реномирани светски списанија, потоа дојдовме на ниво да најголеми бизнисмени ни станат оние кои што беа во владините фотели. Така да сега очекувам граѓаните конкретно да почнат да го чувствуваат ова, а ние ќе се бориме секој ден. Дека ќе има незадоволство ни е јасно, дека тешко се живее исто така ни е јасно, но дека секој ден го поменуваме да го подобриме животот, се обидуваме и навистина сме среќни ако некогаш успееме некаде некој процент повеќе да испорачаме кон граѓаните, бидејќи за тоа постоиме на крајот од денот. Па во овие тешки времиња би рекол Бојан, покрај тоа што нормално да постои незадоволство лично како скокне цената на целата таа работа, главната поента е за разлика од претходната влада што на оваа влада луѓето и веруваат. Се согласувам со вас. Тоа е главната поента за се понатаму да биде добро. Знаете како на крајот од денот кога разговарате за економија треба заклучокот да биде кажан многу пластично за да граѓаните ве разберат. Ние тоа вака го објаснувавме. Да земеме во просек едно македонско семејство, нели 4члено, мајка, татко, 2 дечиња и тога треба да го продадеме во една да го ставиме во една поширока семена конотација дека најголем дел од македонските семејства живеат со родителите или во непосредна блиска некоја ќе кажам семена заедница, имате двајца пензионери. Вие имате 14.000 денари повеќе на месечно ниво. Тоа е уштедна пензија плюс. Ако минималната претходно беше 14.000 денари, вие имате плюс уште една минимална пензија која што влегува во семејството. Ако вие немате покачена цена на електрична енергија, зашто бевме пофалени од директорот на на енергетската заедница, нивото е исто како пред 2,5-3 години, а имате притисок тоа да го направите. Ако цената на храната успевате да ја одржите некаде со неколку минимални проценти покачена дури и на светско ниво кога имате притисок, ако горивото успевате да го задржите на иста цена, тога значи дека влезните контрибутори што ја прават сиромаштијата ги држите под контрола колку што можете да успевате, а ги кревате покачувањата на примањата кои што ги имаат граѓаните. Истото се случува сега и со државната управа со покачувањето на платите, а заради овие кредити кои што ги внесовме пред неколку дена премиерот беше на настан во Штип, тоа се реални компании кои што ги земаат тие кредити. И ако видите вие по Државниот завод за статистика дека вас ви е покачено производството, дека извозот ви е покачен, дека земјоделството успева да го зголеми извозот, да го зголеми производството, укажува на тоа дека вие заздравувате економијата. Или да споредам, 28 квартали просек 1,5-2% на раст и покрај тоа што тука треба да го дадеме оној пост-ковид каде што светот секаде расте по 15-16% нели бруто домашниот производ и сега имате вие 6 квартали 3,5% раст. Тоа нешто укажува. Овие проценти нека не значат ништо, но нека ни дозволат граѓаните да им покажеме за еден мандат колку реално ќе го зголемиме квалитетот на живот. Така, кажавте пред некој ден дека и владата и председател на владата имале средби со луѓето кои што се бават нели со трговија на храна во Македонија, со оние кои што се бават нели со трговија на енергенси. Предложени се нели одредени работи како што кажавме. Дали покрај ова имаме и други одредени механизми за амортизација, да речеме, на овие ценовни шокови како држава? Кажавте многу работи, но дали уште нешто има дополнително? Знаете како на крајот треба секогаш само Бојан, извинете што ќе те прекинам. Убаво ми е кога те слушам, бидејќи сум човек кој што не е толку длабоко навлезен во економијата, но убаво е ова што го кажуваш. Е многу разбирливо и за мене и за гледачките и ќе имаме поубава слика за нашето. Па се надевам. Знаете како многу е важно секогаш да бидете искрени со граѓаните. И ние во нашата држава некако направивме една перцепција дека мерките го решаваат проблемот, ама ние свативме дека тоа не е така. Зошто?
Имавме потрошувачки кошнички неколку, од кои што едната беше придоста ригорозна, која што некогаш била воведена, и тоа даде резултат додека траеше. Потоа, трговците, заради тоа што сметаат дека треба да го надополнат сопствениот профит, во останатите месеци додека нема мерки, ги нивелираат цените и ги покачуваат. Так. Тоа министерката за финансии го зборуваше уште во опозиција кога бевме и таа си остана на сопствениот став. Сега, за вие тоа да го спречите, морате да седнете да поразговарате со тие луѓе и да им кажете дека како власт не сакате да седите со нив и да тргувате за било што, дали за влијание, дали за некои средства, и дека ако гледате дека тоа го прават, вие како држава треба да ги санкционирате, затоа што не е во ред и затоа што мора секој во оваа држава, дали бил производител, добавувач или трговец, затоа што ние многу често неоправдано можеби ги таргетираме трговците, ама тоа е цел еден ланец. И соодветниот начин да се комуницира со тоа е ланец, бидејќи и производителот и добавувачот. И кога веќе ќе го расчистите тоа со нив дека немате никакви очекувања да ви помогнат на тоа, барате да го почитуваат законот и да бидат лојални кон оние за кои што постојат, а тоа се граѓаните. Сега, тие треба да разберат дека повеќе во оваа држава нема да се толерира заради одредени поволности на некои владени функционери картелско здружување. И затоа досега се напишани казни и од Државниот пазарен инспекторат и од една институција за која што во држава никој не знаеше дека постои, а е многу интересна. Сега стигнува предлогот за нов јавен обвинител, па да види зошто било тоа така, Комисија за заштита од конкуренција, да престанат да прават практики кои што се едноставно недостоинствени за граѓаните кои што им се лојални. Пишани се казни во рекорден рок, но гледаме дека повторно стануваат креативни и затоа во собранието сега, заедно со министерот за економија го имаме ова разговарано, ќе ги изголемиме казните за 10 пати и ќе воведеме една можност да маркетот биде затворен зависност од прекршокот и колку денови да му се доделат. Бидејќи тие треба да разберат дека во државава наместо да се седнуваат и да бидат креативни како картелски да се здружат меѓу себе за да го цицаат народот, можеби е подобро да смислуваат модели како да привлечат повеќе купувачи. Затоа и го сменивме законот и направивме јавно објавување на веб страните за нивните цени. Тука беа креативни и најдоа начин тоа да го заобиколат, но не може тие да бидат толку креативни колку што ние можеби да бидеме уште повеќе креативни на начин на кој што ќе ја дигитализираме таа лавка. И поупорни бирев. И упорни. И да ја задржиме ценовната стабилност на ниво кое што треба да биде прикладно за македонските граѓани. Така да вие ако сакате да ја нападнете таа инфлација за која што зборувавме, ние како држава правиме максимум. Ја држиме цената на електричната енергија стабилна, цената на енергенсите е најниска во регионот, им помагаме со ефтини и меки кредити за кои што граѓаните гарантираат, граѓаните кон нив се многу лојални, така да тие сега треба да покажат дека не треба да ги користат ваквите шпекулации во светот кои што ги качуваат цената на нафтата за да ги покачуваат цените. А дека имаме уште простор за работа, имаме простор за работа. И кај цената на лековите, и кај цената на технологијата, но и кај цената на храната. Така да одлучни сме и ќе одиме до крај. Одлично. Рековте дека постојат разни шпекулации. Ние сме познати овде како нација која што сите мислиме дека разбираме условно кажано политиката, меѓународната и така натаму, но тоа е фолклор овде во Македонија. Имаше разни шпекулации дека што би се случило доколку би се затворил, да речеме, Ормудскиот теснец, нели, 37 километри помеѓу Иран и Оман, би рекол, Северни дел и Обединетите арапски емирати. Какви импликации би имало врз светската економија, какви врз Македонија? Денови имаме различни информации. Час е затворен, час е отворен, час се пропуштаат одредени бродови, час не. Многу чудни реакции од официјален Иран, контрадикторни сами по себе. Така да, што мислите, колку ќе влијае, ако хипотетички би се затворил овој теснец на македонската економија, на снабдувањето со овој деривати кои што доаѓаат од таму. Знаеме дека 40% од светската трговија со нафта и гасови поминува тука, колку што имам информации. Па не може да кажеме дека нема да влијае. Индиректно тоа секако ќе влијае на цената на храната, бидејќи таму не транзитира само нафта, туку транзитираат и други стоки. Еден од оние примери кои што треба да ги споменеме, можеби и вештачкото ѓубриво и други оние потребни, како што кажав, за да имате вие единица производ, треба да имате влезен инпут. Не може да не одмине, но јас тука би сакал да разговарам за една друга работа, малку повеќе за политика него за економија. Вие кажавте кај нас граѓаните сакаат да коментираат за политика и многу често јас тоа го дефинирам. Во нашата држава постојат политички партии и групации кои што живеат од тоа за да шират дефетизам помеѓу граѓаните. И таква имате една политичка партија која што е во последниот период
прилично интересна за еден мал круг на гласачи, која што има одредена идеологија која што историјата ја поразила. Тоа е некој комунизам, сега е тој неокомунизам. Еве за помладите, јас многу често разговарам и со младите активисти во нашата партија. Јас секогаш им викам, ако не можете да направите пример во македонската политика, направете во американската политика, во најдемократската држава во светот. Ете, во Њу Јорк победи градоначелник кој што е изразет комунист, па меѓу првите одлуки која што донесе е зголемување на данокот за 9,5%. Класично нешто што го прават комунистите и секогаш што го правеле. Еве ти повеќе разбираш од мене, ние се влечеме некои носталгични времења од тоа дека се живеело добро, ако се живеело немало да се распадне како систем и тоа е факт. И сега тие не критикуваат зашто ние како влада сме одбрале да застанеме до нашиот стратешки партнер, но водењето на политика и водењето на држава бара многу сериозни аналитички одлуки кои што треба да се донесат и кои што имплицираат генерации нанапред. Ние сме кажале дека во нашата меѓународна политика постојат неколку пилари, тоа е членството нели во НАТО, членството во Европската унија, но и на нашата влада сакаме како одлика да биде забележено дека имаме исклучително блиски релации со администрацијата на претседателот Трамп. Така. Имаме склучено договор нели за царините сега, можеби ќе имаме и некои слични такви договори. Ете вчера вице-премиерот Николовски тоа го најавува за стратешки партнерства и за зголемена стратешка соработка. И ние одбираме тука да застануваме до нашите стратешки партнери, до неговите предвидувања колку овој конфликт би требало да биде завршен. Секојдневни се изјавите на претседателот Трамп. И сметам дека ние треба да веруваме на изјавите кои што ги кажува официјалната администрација на претседателот Трамп, заради тоа што и на почетокот на конфликтот тој кажа дека краткотрајно ќе се зголеми цената на нафтата, потоа таа ќе биде стабилизирана и таа стабилизирана е. Јас не верувам дека има таму некој моќен доволно играч кој што може да го запре протокот на стока во тој канал, особено заради тоа што добро е тоа пресметано од стратешкиот партнер и доволно знаат добро колку може некој да издржи тоа да го направи и со каков начин тие би се спротиставиле на истото, бидејќи не можете вие заради некои си верски фанатици кои што имаат за последната власта да го држите светот во заложништво, бидејќи тука се и други водечки економии кои што во светот едноставно имаат интерес таму да има проток на стока, така да не верувам дека би се затворил и сметам дека многу брзо од сега ќе можеме да зборуваме дека протокот на стока и на дериватите е нормализиран. Така, јас би скоментирал само на што го кажавте дека тие така наречени леви популисти кои што ги имате во парламентот се луѓе кои што настапуваат исклучиво од гол популизам, нема решение за она што ќе го даде. Јас би ги потсетил во колку држави во светот е забранет комунизмот како едно од најголемите работи што му се има, најлошите работи што му се има случајно на човештвото, нели, практично. Так. Како ова, но да не ве чуди таа една идеолошка криза која што се случува во левицата, кога еден од тие експоненти во парламентот што е во Република Македонија, каде што они нели по идеолошка матрица се атеисти луѓе кои што не веруваат таму, даваат поддршка на иранскиот духовен водач Толахот Хомнеи. Верски радикал. Многу чудно вака. Знаеш како, Александар, ете, јас не сум го фатил природно, јас сум роден 91 година, тој дел на комунизмот, но мислам дека рафинирањето на таквата идеја преку, знаете, поразително е кога ќе видите дека вие имате млади луѓе родени во доцните 2000-ти години, ви објаснуваат како добро се живеело во некој минат систем, како и знаете како секогаш завршува, ова е многу и специфично, го видов тоа и кај еден од синдикалните лидери кои што сега протестираат. Најчесто тие аргументи за квалитетот на животот во комунизмот завршуваат во Македонија дека сме биле 2 пати на одмор по 2 недели во Грција, сме имале камп приколка. Но тука мислам дека целиот тој систем и расположението околу тоа треба да се промени со доволно информации за такво нешто. А тоа што во суштина представува некој таков неокомунист, како што е градоначалникот на Њу Јорк, во моментов кај нас овие од политичката партија Левица, секогаш се базира на тоа слушаме што зборувам, а не ме гледај што правам. Не може вие да бидете комуниста, да сакате да го нема капитализмот, а да работите во најголемата приватна болница во Република Македонија пред да станете пратеник. Точно. Или не ви дозволува на вас дури каков сакате бидете, од кој систем вие верувате или какви сакате провиненција во политиката идеолошка изградете, никој вас не ви дозволува вие да го зборувате тоа што сметате дека треба да каже, атко минем да навредувате и при тоа да лажете како ништо не се случило. Пред неколку дена една од нивните експоненти
на телевизија, на национална телевизија излажа, ете сега ВМРО ДПМН ќе биде обвинителка за да им ги простува криминалите, после тоа се испоставува дека тоа не е така, затоа што ние не носиме одлуки базирани на дневно расположение на социјални мрежи и тие луѓе си продолжуваат и само се расфрлаат со перија, за жал ги следи и СДСМ само се напреваруваат кој поголема лага или кој поголема магла ќе расее низ јавноста, но тоа е нивна работа. Затоа се таму каде што сме. Не треба да губиме енергија на нив, треба да се фокусираме на тоа што е важно, за тоа што народот не избрал, да испорачуваме проекти, да го правиме животот подобар и полесен и сметам дека тоа треба да не биде главен фокус на нас. Да, па и резултатите покажуваат последните избори, впрочем, дека водите добри политики. Говоревме за Ормудскиот теснец, пред неколку минути во емисија говоревме и за тоа кој како се справува со кризите во кога ја води државата. Што научивме, Бојан, од инфлацијата по руската инвазија на Украина? Тогаш беше на друга влада, нели, овдека во Република Македонија. Што научивме од тоа? Извлековме ли некоја полука? Како реагира? Што направија? Па ние извлековме полука и затоа сме прилично внимателни и некогаш, знаете како, сега во ерата на социјални медиуми многу често некои информации или расположение е продуцирано од одредени центри на некој кој што им одговара, дали биле тие внатре во границите или надвор од границите на државата, но одговорната политика се гради и некогаш ако во текот на одреден период треба да го издржите дневниот налет на дневен популизам кој што некогаш го продуцираат оние кои што нудат лесни решенија, кои што за жал во праксата не може да се имплементираат. Од тој конфликт, ако мене лично ме прашате, единствениот заклучок кој што 4 години од неговото траење го имам произвлечено е дека мора да заврши. Бидејќи прво војната не е добра за никого, тие две нации се многу погодени од истата, а втората работа е дека не влијае добра на европската и светската економија, бидејќи јас многу често гледам и некои одредени анализи во економијата или некои економски парадигми кои што кажуваат дека не би можеле да се вратиме пред нивото на економија како што пред да започне војната, но јас не верувам во тоа. Единствено нешто што сметам дека е многу важно е тој конфликт да престане, да се договори репарацијата на Република Украина и веднаш потоа да се нормализира и оние ланци кои што логистички беа воспоставени претходно, цената на енергенсите тука би се намалило многу, тоа како влезен импот во одредена инфлација би било прилично квалитетно за нас како држава, но и за целиот европски континент и треба да произвлечеме заклучок дека ваквите конфликти се непотребни бидејќи не ги опфаќа само тие две нации, туку целиот европски континент едноставно страда од истите такви решенија. Тоа не научи дека не сме имуни ние на нешто кое што се случува илјадници километри од тука и дека треба да издизајнираме систем кој што ќе може овој шок да го прими и соодветно на тоа да испорача кон граѓаните. За жал во оваа држава тоа два пати се има случено, повторно кога ВМРО ДПМН е на власт. Тогаш ако се сеќавате ние имавме криза на енергентите, цената на електричната енергија беше многу висока на европските берзи, како тоа СДСМ го искористи. Тогаш Мицкоски им нудеше помош за набавка на ефтин јаглен за да може да произведуваат, да ги оптимизираме сите оние целата енергетска инфраструктура за да може да ја произведуваме електрична енергија. Со оглед дека тогаш во владата беше главна една друга политичка опција која што го носи името ДУИ, имавме ние нелогични работи да вишокот кој што го произведувавме во текот на ноќните часови, наместо да го произведуваме и да го продаваме кон внатрешното стопанство, ние го извезувавме за Албанија и за Косово и дозволувавме да биде купено по дампинг цена. Тогаш председателот на ВМРО ДПМН предложуваше да се седне со стопанството, да се седне со оние кои што имаат потреба од производство на електрична енергија и да го користат и можеби да се биде иновативен и да се воведе трета смена за да во тој момент кога таа цена на електрична енергија производна е најниска, да ја користат тие кои што најмногу им треба. Тогаш ние се најдовме во еден момент на замислете хидропроизводството на електрична енергија во нашата држава беше тотално неупотребливо затоа што некој имал кусогледост за да испокраде, да произведе електрична енергија кој што потоа ќе ја продаде и да ги испразни хидроакумулациите надвор од сите законски норми, бидејќи енергетскиот сектор во нашата држава и во сите држави во светот се таргетира и се третира како национална безбедност. Потоа видовме тој кој што го водеше енергетскиот сектор е избеган и осомнечен за милионски криминал, другиве кој е тука, кој е осомнечен и кој е во притвор или ја чека својата затворска казна. Така тие тогаш во тој момент очекуваа дека треба да го водат. Ниту има нафтовод, сега кој што замислете,
по 13 години првпат и повторно е пуштен во функција со Република Грција, кој што може на 2,5 тони нафта сурова да внесе или обработена во нашата држава, кој што можеме да го ставиме на располагање на нашите соседи. Сега во оваа држава вие имате интерконектор со газ кој што се гради со Грција. Вие имате далновод кон Албанија за да бидеме поврзани енергетски. Вие имате и размислува оваа држава за енергетско поврзување и со Република Србија. Вие имате оперативен конектор со Жидилово со Република Бугарија и вие станувате енергетска трансферзала на Балканот. Све може ако се работи со план и со стратегија. Ако се работи како да се купи јаглен повисока со пониски килоџули, односно негова калорична вредност, а поскап за да може да се отвори тендер со 6.000 тони, ако вие не размислувате како да рестартирате одредени рудници, ако вие не размислувате како да го промените начинот на производство на некои енергетски сектори, а размислувате како да внесете поскап мазут на пратеник на дуи, ако вие размислувате на такви начини, не можете вие да се справите добро со енергетската криза. Цените дека тоа беше направено од незнаење или со намера беше направено целата таа приказна? Ако е со намера, некој треба дебело да одговара не само за овие обвиненија кои што ги има во моментов, дел од тие луѓе, туку за нешто многу поголемо. Па сметам дека ако треба да дам некој процент, сепак дека разговараме за економија, 30-40% од незнаење, а 60 до 70% од потреба толку да се искраде од државниот буџет, и затоа ако ќе кажеме душмански се крадело, ние на ова мислиме дека душмански се крадело, и затоа многу голема надеж полагам во новиот тим на јавниот обвинител, не само во него како личност, бидејќи граѓаните ова знаат дека се случуваше и бараат одговори. Еве јас ќе ве потсетам на друга работа. Тогаш општините кои што плаќаа висока цена на електричната енергија или за улично осветлување и така натака, го издржаа овој удар стоечки бидејќи имавме стратегија. И тогаш кога ние сметавме дека ова треба да се реши на начин на кој што ќе се направат посебни јавни предпријатија и кога за да имаме средства за да ги завршиме проектите, сакавме да издадеме општинска обврзница, тие не кочеа во двете институции кои што се надлежни за ова. ЕСМ не ни даваше позитивно мислење за да можеме да ги отвориме овие јавни предпријатија, а Државната комисија за хартија од вредност одбиваше да ни даде пас, а потоа и Министерството за финансии, од неколку месеци ќе чекавме, за да можеме ние тие емисии да ги продуцираме, за да можеме да градиме проекти. Што се случи? ВМРО ДПМН е победи историски висок и општините, најголем дел од тие каде што се кандидираа по лична одлука, добија реизбор. Што значи дека стратегијата дава резултати, ама од друга страна, многу мене ќе си пропишам на личното, можеби политичко неискуство, ајде така ќе кажам, ми пречи, не можам да го совладам тоа чувство на лутина кога истите тие кои што ја доведоа државата и ја клекнаа на колена за да крадат, буквално за да крадат, вие не можете да имате лидер на опозиција сегашен и двајца поранешни премиери кои што во ек на енергетска криза основаа компании кои што работат во плюс. Да. Вие не можете да сведочите на настан каде што во најголем дел од оние кои што беа блиски до центрите на моќ на премиерите добија лиценци за да отвараат компании за производство на алтернативен начин на електрична енергија. Како вие ќе ми објасните дека некој не сакал да стори криминал, кога сте издале од МЕПСО многу поголем број на согласности за производство на енергија, тоа што може мрежата да прими. Так. И сега оние кои што ги немале тие информации, зеле кредити и пропаѓаат стопанства и вие фамилии зацрнувате, а од друга страна вашите компании работат успешно и сега уште продаваат струја. И сега е на синот, на кумот, на братот, на лидерот на опозицијата, па не е некој во оваа држава наивен. Така, тоа туку сега да го кажам, 19 годишни луѓе, газди на компании кои што тргуваат со електрична енергија, големи пари прават, па нели имаше една тип што ја купи со Равија тука на претходно направени. Да, па имате вие пари, јас маце чудно ме беше како човек кој што 35 години ја следи вака активно политиката на Република Македонија, викам, алал на кому со 24 години. Апсолутно феномен во Македонија да имате најбрзо растечки милионери можеби во источниот дел од Европа. Да имате човек на 24 години да купи трговски центар, 19 годишник да прокнижува милионски профити во закон во пазарот на продажба или на електрична енергија, да го тепаат председателот на регулаторна комисија затоа што одзел лиценца, исто така син на еден поранешен и сегашен политичар на ДУИ прилично моќен. И тоа што е најсмешно, видете до каде иде онаа дрскост. Сега да имате joint venture, значи да здружите две компании, Сулок, син на поранешен премиер и брат на сегашен лидер на опозиција, во Дојран, ако јас грешам, нека ме демантираат. Јас сум го прашал него лично и од собраниска говорница, дали е вистина дека има компанија во содружништво, уште еднаш ќе кажам, син на поранешен премиер
и брат на поранешен министар за здравство, сегашен лидер на опозицијата на СДСМ, да имаат заедничка компанија која што произведува електрична енергија во Дојран. Ете, нека ме демонтираат. Отворена во тоа време. Ова прв пат го слушам, ама интересно во секој случај, пошто нашиот подкаст е борба за вистината, токму ова се темите кои што ги истражуваме. Еве, новата геополитика, Бојан, ја менува и светската економија, нели, од глобализација повторно во некоја, условно кажана, поделба блоковска има во светот. На што се должи оваа нова поделба во светот? Нели, ние 20-30 години по паѓањето на Берлинскиот зид, целата приказна беше дека светот се глобализира, дека сите се тргнуваме едно, таму. Сега веќе друга е приказната во моментов. Значи, повторно се појавуваат страни, луѓе, не може би толку идеолошки како минатото што била таа поделба, повеќе би рекол дека економски борба за ресурси, вака пари спојам, моја видување. Па знаете како, ајде пак да се вратиме 2 години назад, кога Мицкоски стана премиер, во првите студени имаше 3 пати посета во Вашингтон. И кога ја даде изјавата дека ова е новото нормално и дека секој оној кој што ќе застане прв во редот ќе има поинаков третман, во држава многумина го исмева. За потоа да видиме да сите оние кои што во овој момент се лидери на држави, лидери можеби на сојузи, тоа го прифатат за да се ја последната Минхенска конференција, за разлика од 12 месеци од говорот на J.D. Венс, на подпредседателот на Соединетите Американски држави, и говорот на државниот секретар Марко Рубио го прифаќаат тоа како нова светска парадигма. И сметам дека, еве мене лично, мој личен став е дека ми се допаѓа ваквиот начин на водење на политика, бидејќи има повеќе економска логика него политичка логика. Кога има повеќе политичка логика, има повеќе простор за апстрактност и вие да се забарикадирате во одредена бирократија и секогаш да зборувате за некои апстрактни политички тези кои што граѓаните тешко може лично да ги почувствуваат. Ама ако вие носите политика базирана на стрикна економија, конкретна и концизна, тогаш веќе гледате дека граѓаните ги чувствуваат конкретно тие цели кои што се случуваат. Ние сме демохристијанска партија со десна провениенција и природно е да припаѓаме на тој дел од политичкиот корпус, така да мене суверенизмот и она кое што се вели да го почитуваме секој еден околу нас, да го почитуваме секоја различност во склоп со нашите идеолошки разлики, но секогаш да гледаме сопствената држава и она кое што е свето за една сопствена држава од аспект на нација и припадност на тие вредности да се почитува, гледам дека зема се поголем замав во светот и сметам дека тоа е новото нормално за кое што треба да се разговара. Исто така лично сметам дека ние треба да ги градиме тие односи на почит која што е базирана на прво на лично почитување. Не можеме ние да бидеме можеби да речем по-космополити од сојуз кој што е формиран на космополитска основа, каде што имате држави кои што не ве признаваат лично постоење, кои што лупаат црни печати на адвокати кои што бранат човекови права. Така да мислам дека ние треба да го избереме сега пратот на рационалноста и мудроста. Да бидеме мудри, политиката е да ја гледаме низ економската призма, добро да се пресметуваме, да разбереме дека имаме достоинство и чест, да бараме гаранција ако сметаме дека треба да влеземе во одредена авантура која што не ја заслужуваме и на крајот да бидеме поголеми почитувани на суверенот. А тоа е дека сме народ со посебни одлики и дека треба и можеме, имаме квалитет да седиме со било кој на било кој сојуз, на било која маса и дека треба да градиме моќни сојузништва. Дека рационален пристап е оној кој што секогаш има опција каде што ќе може да ги пласира своите производи, да го зголемува своето производство, така да парадигмата на ВМРО ДПМН новата влада сметам дека е прилично перфектна. Сме членови на НАТО, контрибуираме најмногу можеби со брутодомашен производ, имаме забележителен процент на средства кои што го издвојуваме, ако го видите вие просекот, далеку повисок од 80% можеби кои што го даваат. Се стремиме, имаме конкретен план за тоа да го достигнеме како што тоа бара новата одлука во НАТО земјите. Сме многу фокусирани на членство на Европската унија, секако со почитување на нашите разлики, но и зошто да не градиме стратешки партнерства, па за да во 2 години одлучиме и имаме можност да склучиме 3 важни партнерства. Првото е со Обединетото кралство, стратешко партнерство, вториот е со Република Унгарија, која што е членка на Европската унија, и трето е зошто можеби да не се стремиме да го анектираме или да склучиме ново стратешко партнерство со Соединетите Американски држави. Тоа би било добро и се согласувам со тебе дека
иднината на светот е на суверенистите, впрочем и Рубио мислам дека во Минхен се обрати на Европа, не на Европската унија. Таков му беше обраќањето, се обраќа на цела Европа, не на Европската унија. Мислам дека тука имаше една порака вака зацкриена која во политиката беше испратена, нели? Епа кога ајде да кажеме кога веќе зборуваме за рационалното, мислам дека тука треба да, ако новата доктрина на Соединетите американски држави е Америка first, Америка на прво место, сметам дека ние во нашата држава исто така можеме да го следиме тој пример и да покажеме дека без разлика на сите разлики кои што ги имаме, нашите различности внатре во државата се наше богатство, зошто ние да не се стремиме да направиме едно пристојно нормално место за живење тука, да направиме една држава која што ќе биде функционална, зашто на така сме тргнати, па потоа сметам дека многу полесно би разговарале со сите околу нас, бидејќи одбивам да прифатам дека со самото членување во Европската унија некој преку ноќ станува подобар или полифункционален. Имаме многу негативни примери за жал, дури и во нашето соседство. Така да ајде ние да се стремиме да си бидеме подобри внатре, па мислам дека работите по тоа ќе бидат поинакви. Така, само по себе кажува што се случува во регионот, говориме говоревме за нашиот стратешки партнер Соединетите американски држави. Јас би кажал дека како сега што имаме релации квалитетни и добри, и вие тоа го кажавте во текот на емисијата, не сме имале никогаш. Интересно денови е исто и прашањето со вториот наш стратешки партнер, или покрај Унгарија, Соединетите американски држави, Велика Британија, Обединетото кралство. Чувме се што од опозицијата последниве денови. Јас искрено како поранешен портпарол на ВМРО последните 2-3 месеци не ги разбирам што зборат и не знаел што да им вратам, бидејќи нема логика во сето тоа што зборат. Последната приказна беше нели дека една вака ладен туш од страна на амбасадорот на Обединетото кралство во Република Македонија од опозицијата, каде што кажа дека нити се говорело некогаш, нити се говори дека ќе има емигранти во Република Македонија, ќе има кампови. Кој е вашиот коментар на ово? Знаете како, ајде вака да објасниме за граѓаните. Политиката на крајот од денот е перцепција. И граѓаните ве перцепираат позитивно или негативно согласно политиките кои што вие ги градите. Така. Јас во изминатите 7 години подиректно сум вклучен во политиката и можев многу политичко искуство да стекнам за тоа како се гради одредена теза и како се гради одредена политика. Так. И кога сум почнал со тебе се знаеме повеќе години, јас многу често и сум те прашувал и секогаш сум бирал да прашувам поискусни за да ми кажат, да извлечам знаење. Го гледав и пред неколку дена исто така Оливер Шамбевски, поискусни политичари кои што тоа го објаснуваат. Добар беше, морам да признаам. Апсолутно, и кажа една многу добра кованица, не сум среќен за ова што се случува во СДСМ. Исто така имав можност пред неколку дена да го искомуницирам и Александар Ѓоргиев, поранешен портпарол на владата. И ме интересирало зашто таа кованица е општо прифатена кај луѓето кои што многу разбираат политика. И практично тоа доаѓа во корелација да не можете вие да имате силна влада и силна партија ако немате добра опозиција. Но и за градењето на тезите. Поентата ми е, не може вие да седнете некаде во некој форум да видат тоа образовани луѓе, затоа што во СДС само да бидеме реални, ние сме политички опоненти, ама имало луѓе кои што биле мудри, кои што внесувале свежи политички производи, кои што во плурализмот во Македонија носеле одреден квалитет. Тоа треба да се признае. И кога ќе гледам од какви, па можам да кажам, политички капацитети за кои што и лути политички противници оддавале признание, до на што спадна да креираат дневно политичка тема која што е апсолутна лага и вака да бидат понижувани и шамарени на јавна цена од амбасадор на одредена држава, сметам дека не е дно, туку ова е полошо од тоа дно кое што не знам дали таму во таа партија има некој да праша луѓе што правиме, каде одиме. Вие 3-4 месеци да креирате хистерија, ваши првоборци да бидат луѓе кои што не сакам името да им го споменам, кои што се апсолутно веќе толку негативно исперцепирани во јавноста, толку имаат промашено во политичкиот живот во државата, не постои функција што ја немале и каде што немаат некакво лошо петно, или оној црвените кмери или
црвената буржуазија кој што си ги наметнуваат од еден на друг, знаете како титулите фамилиарни, да порано во 90-тите имаше една шега детето да се роди на 6-ти месец за да може да го стигне или тоа да стане академик, ако не е таткото тогаш е детето. Така, да. Сега министер не малтретираше 35 години таткото, па сега треба да не малтретира синот и покрај тоа што има такви дејанија, за да не може еден Бичихлиски, Шамбевски, Стојановски или било кој да дојде ако што потекнува од скромно семејство, дека све треба да биде резервирано за нив, па тој сега да не малтретира со онакви лажни изјави во јавноста. И ете ја напумпаа темата и амбасадорот на Британија, иако ја слушнав таа изјава ми беше срам, искрено да ти кажам, затоа што како држава сме го довеле на ниво британскиот амбасадор да демантира вакви лаги. И сега вие замислете, тој како амбасадор треба да пише одредено депеше, одреден извештај кој што ќе оди во Лондон и таму ќе биде разгледувано во Министерството за надворешни работи. И сега вие сте единствена држава во Источна Европа која што сте склучиле ваков договор и единствена држава во Европа која што Велика Британија гарантира за вас за волку средства. И сега тој амбасадор треба таму да напише, таму треба некој да заседава и тие таму треба да анализираат зошто во Македонија некој шири вакви лаги за нив. И мене ми е срам, Александар, искрено ти кажам. Да, и страшно е, и срамно е, како викат, туѓиот срам ме убива, како да ви кажам, знаете, тоа е државен срам. Тие таму луѓе седат и таму некој логично си го поставува прашањето, чекајте бе луѓе, ние носиме одлука на политичко ниво, го викаме тука нивниот министер, нашиот министер со него потпишува, го седнуваме премиерот на Велика Британија со премиерот на Република Македонија, одлучуваме единствена држава да биде Република Македонија за која што ние ќе гарантираме и ќе им дадеме ноу-хау да направат брза железница, да направат проекти кои што се досега невидени за период кој што е досега невиден и вие имате една политичка опција која што излегува и вака лаже. И амбасадорот ги демантираше, повторно ќе кажам, вакво понижување е навистина страшно. И дали некој таму има да ги запре да ја запре оваа клика на СДСМ за ова што го прави на оваа држава. Токму сакав тоа да те прашам, дали постои демократски капацитет, дали постои сила во моментот во Социјалдемократскиот сојуз што сето тоа ќе го измени. Ора, не. Што гледам последни 6-7 месеци буквално брутално се обрачунуваат со сите луѓе кои што малце ќе дигнат глава онатре нешто ќе кажат. Ги снемуваат цели онака класи на политични луѓе што сме ги знаеле, кои што убаво викаш имале некое чувство во моментов, тие луѓе ги оцрнуваат, ги деградираат, буквално ги бркаат од партија, што не им вадат муабети афери. Има ли шанса нешто да се случи таму? Па еве, ајде да речем протагонистот од вашата младост, сега да направиме една шега, од моето детство и од твоето детство, протагонистот кој што најнегативните можни работи дел од ето ова општество ги врзува за неговото постоење, одбил да го прифати ова кое што вие го прават сега. Така. Дури да одреден дел да имате да ви се создаде некој прашање, па за ова што го видовме во последниве 10 години во СДСМ, па некој стварно имало некаква визија таму за тоа што се случува. Видовме во депешињата кои што ги пишува Ација дека некој некогаш одбивал големи суми на средства, кои што биле до него носени како понуда токму од таткото на еден од сегашните протагонисти што не малтретира со лаги по телевизија. Да. За да сега ние, знаете јас тоа како го гледам. Ете, во парламентот имам можност непосредно да ја гледам највисокото раководство на СДСМ. И кога гледам дека јас сум зачуден од две работи. И ово искрено ти го кажувам како ете некој кој што го почитуваме каде што сме партиски пријатели долго време. Од безсрамноста, тие луѓе немаат никаков срам. Јас кажувам тие како да имаат дебела кожа еден прст. Такви лаги, луѓе како мислите дека сега влегуваат во политика, не дека биле министри и дека ја воделе оваа држава затоа што во редот на СДСМ сега имате вие двајца поранешни премиери. Значи луѓе кои што директно можеле да ги менуваат нештата. А втора работа, што би можел да очекувам од луѓе кои што врвен животен идол во политиката и во животот им е Зоран Заев. Да. Сега како јас да седнам со него разумно да разговарам кога тие таму од председателот, подпредседателот и другиот подпредседател на партијата, видовме двајцата седат на јахта со Зоран Заев. Оваа другава од Струмица не дозволува ништо лошо не да се помисли, каже камоли да се каже за Заев. Сега јас треба тука разум да очекувам. Јас треба нив да им зборувам за рационална државна политика. Треба да очекувам дека тие ќе седнат ќе речат, чекај луѓе што правиме, ова ајде навредуваат све живо што ќе им текне, утре треба некој да објаснува на нивно ниво. Замислете како му е на министерот за надворешни работи кога ќе треба да седне и кога човечки во ете на маргините на тие среби британскиот амбасадор ќе го праша што правиме со ова. Како тој човек треба да објасни? Јас треба да се срамам за некој кој што авантуризам сака да пропагира во политиката. Недозволиво се вакви работи. Или онакво навредување на Република Унгарија.
На што личи тоа? Да. И на некој начин индиректно и Обединетото кралство со ова што го кажуваш го навредија со целата работа. Замислете, такви лаги тие ви велат вака: ние ви гарантираме со нашиот кредитен рейтинг, ние ви носиме ноу-хау, најдобрите британски умови инженери ќе ви ги ставиме на располагање, најдобрите компании ќе ви ги ставиме на располагање, влегуваме со референца за изградба на подземно метро во Лондон, влегуваме со референци на изградба на какви сетени проекти, ништо од тоа нема да иде со стратешко партнерство, со гласање на закони во парламентот и договори кои што никој нема да ги види. Так. Ние собираме прво понуди, правиме физибилити студија, велиме најдобрата понуда ќе биде представена во владата и во собранието, максимално транспарентно секој да ја види, ние нема да се криеме да менуваме закони во 5 за 12 со европско знаменце, и сега на таква добрина која некој ви ја дава, вие ве враќате на ваков начин. И сега замислете, мислам, ова е тотално неодговорно, исто како што ги скочуваа договорите и со и со Република Грција, нели Преспанскиот, и со договорот за добрососедство, тие така си продолжуваат, иста е матрицата. Така, значи без никаква одговорност, колку да се каже нешто ради реда, без никаква политичка тежина во целата таа работа, но тоа отвора еден простор, Бојан, кој што би рекол, кој што на некој начин и не е добар за општата политичка сцена во Република Македонија. Нели го кажавте пример што амбасадорот би рекол оваква приказна, говорам дека опозицијата е преслаба, прасен е тој простор. За секоја влада добро да функционира потребна е квалитетна опозиција, не само за внатре во државата, не само за економијата, говорам и за оние црвени линии, ние како држава што можеби прв пат сега ги поставиме во надворешната политика. Председателот на владата кажа, нели, ние сме добри, меѓутоа во внатре во Македонија имаме мекотели кои што, нели, одат уште по паметот на нашите политички противници. Дали е опасно за државата да нема квалитетна опозиција? Говориме стварно во моментов левица класични популисти. Социјалдемократскиот сојуз е се само не социјалдемократи. Јас 30 години сум ги гледал убаво, викаш, имало почито, другата страна имало тешкаши во политиката, кои што разбирале, ја знаеле политиката, сега го нема тоа. Дуи се распаѓа по сите шавови во моментов и тоа нели опозиција. Нели е тоа малку лошо за една држава да нема квалитетна опозиција? Дали и овие па три групации, еве да се навратиме на почетокот на мојот днес, да дозволуваат некој друг да пркне, што се вика во тој простор? Па знаете како, јас тоа би го гледал од повеќе агли. Ете да ќе изанализирам сега два. Првиот е секое отсуство на една нормална, квалитетна, цивилизирана опозиција, која што опонира со квалитет, која што дава идеи, создава можност да растат некои радикални политички сили кои што немаат никаква врска со реалноста. Тоа се случува во земјите во околинава и ние треба да бидеме многу мудри да произведеме заклучок од тоа, дека секогаш, ете дали било Златна зора во Грција, радикалите во Србија, еве се гледате што се случува Ангел Џамбаски во Бугарија. Апсолутно, и гледате како тие завршуваат. Тоа е некој феномен на излевање на огромна негативна енергија, која што потоа ја враќа државата со децении назад. Ништо различно не се ни овие кај нас. А друга страна, знаете како, колку послаба опозиција имате, толку имате можност да бидете неотпорен на автоимуна болест, а тоа е да некој кој што припаѓа во вашите редови смета дека е прекомотен и да добие идеи кои што не би требало да ги добие, или да не испорачува доволно, односно тоа што граѓаните го очекуваат од него. Ако ние сме превзеле обврска да ја менуваме оваа држава како тоа што го правевме со општините, видовме дека граѓаните малку нас поинаку не перцепираат и од нас очекуваат резултати. Тоа може би е потешко, ама ако сметате дека е тешко, тогаш откажете се, нека дојде некој кој што сака да испорачува резултати. И мене ми е многу мило што граѓаните нас не очекуваат и не ценат по резултатите. И граѓаните од нас очекуваат резултати. И затоа притисокот секогаш кога ВМРО ДПМН е на власт е поголем. И тоа е во ред, и тоа така треба да биде, затоа што вие влегувате во политика да испорачате. На крајот од денот, за 4 години, јас сакам да слушнам колку проценти е покачена платата, пензијата, колку километри автопат, колку инфраструктура се направило, тоа е суштината на политиката. И добро е и граѓаните нека бидат уште би кажал, нееластични кон нас во однос на овие работи, зашто тоа така треба да биде. Но ако некој уклучи ТВ приемник или медиуми и ги гледа овие велат не излажа христијан за платата и за пензијата, не, ако оставите го амбасадорот, ќе носиме мигранти и такви некои смешни пресконференции, полека некој почнува да го губи мотивот и вели, овие се многу слаби, дајте ние да пуштиме, да ги намалиме перформансите, и тоа не е добро. Ние во моментов кога немаме некој јасен политички противник кој што ни опонира, ние го имаме најопасниот политички противник, а тоа е апатијата.
И ние не смееме да им оставиме впечаток на граѓаните дека сите се исти и дека нештата не се менуваат. Ако во претходните 4 години нашите или еве 6 да кажам, градоначалници се трудеа и успеа да ја сменат перцепцијата за тоа што значи да си градоначалник, да ги гледате луѓето на секаде, да се обидуваат да ви ги решат проблемите, ние треба да бидеме такви на секој ниво на власта. Немаме друг изговор освен тој. Граѓаните видоа што може да значи СДСМ и ДУИ, ја донесоа државата на историско ниско ниво, мораме да испорачуваме. Секој еден ден мора да биде трка за нов проект, за нова реформа, да доминираат убави вести, да има вести каде што секој ден еден граѓан ќе се информира каква реформа е направена, кој проект е направен. Тоа е нашата цел. Тоа е нашата суштина, нашата борба. Тие нека се занимаваат внатре колку сакат. Подобро од ова нема да видиме ништо од нив. Ќе видиме нови лаги, денеска ќе прекине лагата, утре смислуваат нова. Денеска ќе прекине кој е тој, кој е овој нека одговори ова, нека одговори она, но да ги видите во раководството се истиот оној тип на конформисти кои што има можност да ја управуваат оваа држава. И секогаш кога граѓаните ќе го мерат тоа на власт опозиција, треба да знаат една работа. Добро во ред. Еве да речеме дека утре ВМРО ДПМН би имало избори и би ги изгубил. Тоа значи дека наместо Тимчо Муцунски министер за надворешни работи ќе биде Андреј Жерновски. Тоа значи дека наместо Христијан Мицкоски премиер ќе биде Венко Филипче. Тоа значи дека наместо Фатмир Илимани и Ѓоко Велковски министер за труд ќе се врати Јованка Тренчевска, која што ги бркаше пензионерите и ги навредуваше и велеше дека ќе пропадне пензискиот фонд ако ги покачаме пензиите. Тоа значи дека министер за внатрешни работи пак би се вратил Оливер Спасовски, кој што сега ни дели ум во собранието. Само погледнете ги и ќе видите која е нивната понуда. Таа е понудата. Тоа е субститутот. За разлика, додека ние претендиравме да ја земеме власта, ние претендиравме со ликовите кои што денеска се министри ја водат владата. И разликата може да се примети. Ако претходно зборувавме, јас многу често го цитирам Ватко Ѓорчев и ми е многу симпатична една споредба. Знаете како? Ако сега сме ние на половина од мандатот, ајде да споредиме СДСМ 2017 ја направи владата, во 2019 имаше претседателски избори, СДСМ загуби 80% од територијата во државата. Так. Секаде загуби Стево Пендаровски. Дали сега да има такви избори, СДСМ би победила во Ѓорче, би победила во Аеродром, би победила во Битола, би победила во Прилеп. Не, секаде би загубиле. И Ватко тогаш велеше единствена влада која што можеше да се мери со непопуларноста со ова е една во доцните 90-ти, почетокот на 2000-та година. И сега тука веќе се гледаат перформансите на владата, така да колку помалку ние само ги коментираме тие појави, туку само даваме објаснување на нив, толку подобро мислам дека ќе можеме да испорачаме. Примерно ни поминува брзо, но би сакал да прашам уште една дојавака блиц прашање. Она што на нас луѓето кои што сме учествувале во на било каков начин во создавањето на оваа независна Република Македонија е во последно време ставот на политичката партија ВМРО ДПМН и на владата на Република Македонија и претседателот на владата околу црвените политики со надворешната политика на Република Македонија. Дали имаме конечно црвени линии, дали конечно имаме став и дали конечно седиме на иста маса кога говориме за меѓународна политика со другите фактори. Па мислам, да, и тоа е една парадигма на третата генерација на ВМРО ДПМН и потоа ќе биде запаметен и Мицкоски како лидер. Бидејќи претходно можеби ние многу сме давале почит на луѓе кои што тоа можеби го заслужувале или не го заслужувале. Но нема ништо страшно во тоа да се охрабрите вие да го кажете вашиот став на било кој простор каде што седите, особено кога аргументите се на вашата страна. И затоа многу внимателно во почетокот кога зборувавме како ние ја градиме надворешната политика на државата, кажав дека политика треба да се гради многу рационално и дека ми се допаѓа економскиот пристап на политиката наместо политичкиот пристап. Бидејќи не можеме ние заради политичката парадигма или прагматичност да цело време оштетуваме еден народ. И знаете како, ако еден моќен, силен политичко-економски сојуз како Европската унија дошол до тоа да покажува правдена на еден народ кој што е за преку 8 милиони жители, тогаш нека им служи на чест, како да ви кажам. Ама некој мене да ми седне на маса од спротив на мене и да ме убедува дека јас не сум направил доволно за почитување на човекови права, а само на 200 километри од тука имате членка на Европска унија која што освен тие кои што тие ги признаваат никој друг како да не живее таму од малцинства, сметам дека е илузорно и не треба да го прифатам. Так. Сметам дека ние тие црвени линии кои што ги имаме не ги правиме за инат, туку заради тоа што имаме аргументи. И досега јас не сум слушнал ниту еден аргумент кој што е сериозен, не е пинџур аргумент да дојде на маса да ни каже дали треба ние нешто треба да почитуваме или не, заради тоа што нашите аргументи се исправни. И вие веќе кога верувате во вашите аргументи, треба тие да ги браните и да барате сојузници како што ние го правиме. И за волја на вистината добиваме се повеќе сојузници, бидејќи се
уверени во аргументите кои што ние ги имаме и ги ставаме на маса. Тука сакам да бидам брутално искрен и да кажам дека најголемиот проблем нас не го направила Република Бугарија или тие екстремисти кои што функционираат во политиката на Бугарија, туку ние внатре сами сме си го направиле тој проблем. На кого му треба непријател кога вие сте ги имале Зоран Заев, сега го имате Венко Филипче кој што седнува на маса и иде на националните телевизии, на најгледаните ТВ програми или дневници и вели уставот мора да се смени. И сега вие да сте од другата страна на политиката, велите добро, ако сум чекал стотици години, ако сум имал оружје кое што на генерации сум го префрлувал и сум чекал погоден момент како што дојде еднаш, ќе дојде повторно. И со овие луѓе повторно ќе прифатат све што ќе им дадам ја на масата. Затоа што се коруптивни, затоа што сакаат да крадат, затоа што не мислат на државата, затоа што сакаат да делат тендери меѓу нив, пак ќе дојде некој нов артан кој што ќе им седи на глава и ќе им биде тутор, пак повторно ќе дојде некој нов Бујар, нов Заев и ние тука го имаме проблемот. И знаете како, колку и да сте вие вешти, креативен во дипломатијата, кога ќе седнете да разговарате со некој кој ќе ми ги кажувате овие аргументи, он ве вели во ред, ја ве разбирам, ама што правиме со аргументиве на другиве? Кои аргументи? Па немаат аргументи, дајте ќе прифатиме све и со ние, знаете како бледи аргументи, па не може нас никој да ни дава гаранции, па од кај знаеме кој ќе не блокира. Тука е нашиот најголем проблем. Затоа јас апелирам и до лево ориентираните гласачи во нашата држава, дури и во оние кои што се најголеми сонувачи за европската интеграција и веруваат дека сите трошоци или целата цена треба да се плати за да бидеме таму, во ред, нека не ви бидат ставовите блиски до ВМРО ДПМН, но барем таму во тој дел каде што вие припаѓате, гледате да дојдат некои луѓе кои што се порационални. Бидејќи во 90-тите години, во 2000-те години се да сам имало раководство кој што ги имало исти овие понуди на маса, а не ги прифаќале. Не можам јас да поверувам дека некој во тие 90-тите години бил наивен, а Зоран Заев бил најпаметниот. Јас во тоа не верувам. Искрено доволно ми е само да видам фото на опцијата која што ми се нуди па да проценам, без да ги слушам изјавите. Затоа сметам дека конечно треба да разбереме дека сонот ни е ист, начинот до таму е единствениот исправен кој што треба да биде овој, нема друг. Да не се лажеме. Нема друга алтернатива. Да не се лажеме. Одлично. Уште едно прашање после на вака одлична природа за тебе. Иако си релативно млад човек, си многу искусен во политиката, втор мандат, мислам дека е во парламентот. Претходно ги имаш поминато сите скалила во политичката партија во ВМРО ДПМН, јас сум светок. Така да. За тие работи добро помина. Она што можам да го приметам твоите политички почетоци сега е дека Бојан е истиот човек, тоа говорат сите околу тебе, дека значи не одрила слава во глава како велат. На што се должи тоа, Бојан? Уште велат дека е потполно истиот како што било и претходно, немало никаква промена. Повторно се меѓу луѓето, со секој знаеш да разговараш, на секој знаеш внимание да му обратиш, воспитан кон повозрастните така. Па знаете како го имам апсолвирано прашањето дека политиката не е професија која што човек може да се занимава цел живот. Е само така професија во која што одреден дел од животот ќе се занимаваме и дека во сето ова кое што се случува во политика сакам да излезам со повеќе пријатели отколку што сум имал претходно и ете на некаков начин сметам дека тоа е многу интересна комплексна професија каде што граѓаните знаете како ве перцепираат малку поинаку и очекуваат од вас вие да направите одредени промени во вашето однесување. Но јас секогаш сум се чувствувал така убаво кога сум бил во таа средина на луѓе. Тука огромен дел во моето воспитување имаат и моите родители. Мислам дека на мојата мајка скромноста е прва карактерна особина која што во животот внимавала тоа така да биде. А втори начин на социјализација ти убаво ме најави Ѓорче Петровец, луѓето кои што сум се дружел. Во Ѓорче маца е поинаква климата на растење и маца поинаку ве воспитуваат луѓето и пријателите на улица, така да утре кога се тоа заврши, јас би сакал да бидам прво сигурен и среќен со самиот себе си, не ќам да се разочарам самиот себе си, а понатаму не ќам да разочарам никој ден од оние луѓе, соседи, пријатели кои што колеги на факултет, со ученици во средно основно образование кои што некаков начин ми изразил подршка и не сакам заради мене да иде со наведната глава. Исто така моето семејство, моето дете кое што утре ќе расте и ќе сведочи дека некој некогаш од неговата фамилија сакал да направи нешто добро за оваа држава. Тоа вака ме било секогаш мотив
и сметам дека така треба да се однесува човек во се што ќе прави во животот. Така да и сега до ден денес сите навики ги имам, ист начин на однесување го имам и така ќе додека сум жив, така ќе се однесувам. Посакувам да останеш така до крајот на животот, како што кажа. Фала. Беше посебно задоволство вечерва да разговарам со тебе. Искрено сум пријатно неизненаден, бидејќи знаев дека ќе имаме одлична емисија. Мене ми останува ти посакам многу успех во твојата професионална кариера, во твојот приватен живот, да бидеш онаков каков што си, да останеш и повторно се видиме во некој издание на Проверитас, каде што повторно ќе говориме за тебе кои што се актуелни во Република Македонија. Фала ти, Александар, на тебе, на целата твоја екипа и фала ти за можноста да поразговараме за тебе. Почитувани гледачи, тоа беше најновото издание на емисијата Проверитас. Ви благодарам за вниманието. Останете поврзани со нас на Facebook, Instagram, YouTube и на нашата веб страница proveritas.mk.